По повод 15 ноември, Меѓународниот ден за сеќавање на жртвите во сообраќајни незгоди, денеска полициски службеници од ОВР Кочани одржаа едукативно предавање во Основното училиште Раде Кратовче, кое има за цел превентивно да делува и да се намали бројот на жртвите во сообраќајните незгоди. Денешното предавање е дел од планираните активности на сообраќајната секција и денешни слушатели се учениците од предметна настава, а со цел одбележување на Светскиот ден за сеќавање на жртвите од сообраќајните незгоди, 15 ноември. Постојано по телевизиите слушаме за големиот број на жртви, на лица кои го загубиле животот во сообраќајни незгоди предизвикани од брзо возење, лица кои се здобиле со тешки и сериозни повреди како последица на брзото возење. Се поставува прашањето дали таа слика можеме барем за миг делумно да ја промениме. Се разбира дека можеме, а и мораме превентивно да делуваме. Децата не се меѓу доминантните ризик определени учесници во патниот сообраќај, но од долгорочна гледна точка важно е на оваа група да се посвети должно внимание. Бројот на деца кои загинале во сообраќајни незгоди на патиштата во Македонија се намалува во текот на изминатата деценија. Ова е резултат на постојаната грижа и внимание вложени за континуирано подобрување на безбедноста на децата во сообраќајот на патиштата. Децата како идни возачи значително ќе влијаат врз определувањето на една цела генерација на жители. Превентивното образование има влијание и потенцијал за намалување на жртвите во сообраќајот на патиштата, односно нула деца жртви во сообраќајот. Ова предавање е дел од програмата на училиштето за едукација на учениците, а се спроведува во соработка со полициската станица Кочани.